Почитувани граѓани, јавноста вчера беше сведок како Јохан Трчуловски планирал за едни да има, а за други да нема одвод и канализација во општина Кисела Вода. Тој вели дека граѓаните на Црниче и Пржино не ги заслужиле ваквите услуги, бидејќи не гласале за ВМРО-ДПМНЕ. Од човек кој е познат насилник, осуден за воени злосторства и еден од организаторите на крвавите настани од 27 април, не може ништо друго освен дискриминација, омраза и поделби и да се очекува. Денешното видео покажува дека ВМРО-ДПМНЕ немаат направено ништо ни за Припор. Тоа го признаваат самите жители, кои јавно кажуваат дека претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ не сторила ништо за нив. И покрај тоа што гласале за ВМРО-ДПМНЕ, тие се незадоволни, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ ги игнорирале нивните потреби. Таквиот тренд продолжува и на овие избори, кога Јохан Трчуловски дрско и безобразно ги уценува граѓаните да гласаат за него и неговата партија. Дека Трчуловски е човек без срам и морал, докажува и тоа што на видеото се гледа како тој не реагира на навредите упатени кон неговата сопартијка Билјана Беличанец. Почитувани граѓани, убедена сум дека во недела ќе ја искористите неповторливата шанса да ги казните политиките на омраза, поделби и дискриминација кои ги шират Тарчуловски и ВМРО-ДПМНЕ. Убедена сум дека масовно ќе излезете и ќе гласате за кандидатот и советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз, кои нема да ве делат по ниту еден основ и кои ќе овозможат услови за живот во општина Кисела Вода за сите.